76,7 милиони евра е новото задолжување на владата. Оваа сума е за 17 милиони евра поголема од она што претходно беше најавено како нов долг. Според предвиденото, ќе се земат една 15-годишна и две годишни обврзници. Ова задолжување на владата на социјалдемократите е уште едно од низата задолжувања кои што беа направени во изминативе три месеци. Оттогаш, Македонија е задолжена за 430 милиони евра. Од ВМРО-ДПМНЕ прашуваат каде одат овие пари и дали се наменети за поткуп на гласови во предизборниот период. Со денешното задолжување, владата за 3,5 месеци ја задолжи државата за нови 246 милиони евра, а од девизните државни резерви стопи 177 милиони евра. Тоа вкупно се над 420 милиони евра за само 3,5 месеци од владеењето на СДС, за кои граѓаните не знаат за што се потрошени. Ова се цели 420 милиони евра задолжени пред избори, кои можат да бидат употребени за поткуп на гласови. СДС треба да знае дека не смее да си поигрува со парите на граѓаните. Според проекциите во ребалансот на буџетот, владата планира до крајот на годината да се задолжи со околу 650 милиони евра, од кои околу 350 милиони евра на домашен пазар, а во однос на странското задолжување, во буџетот предвиден е износ од 300 милиони евра. Според календарот, до крајот на годината има уште седум аукции на државни хартии од вредност.